Изградбата на потребната инфраструктура за идното акумулационо езеро Речани на Оризарска река се одвива според планот. Пробивањето на делницата од Оризари кон Речани на патот кој што води до Круната, каде што ќе се гради идното акумулационо езеро, се одвива според утврдената динамика. Патот до Речани е при крај на градба, истакна градоначалникот Димитровски. Патот кон браната Речани е во завршна фаза, асфалтирањето привршува. Сакам да напоменам сега дека и одобрението за изградба на браната е издадено веќе и изведувачот ќе почне со работа на изградба на браната на Речани на Оризарска река. Инаку, акумулацијата Речани на Оризарска река ќе се користи најпрво за обезбедување на чиста планинска вода за пиење на над 80.000 жители од Кочанско-Виничкиот регион заедно со населените места. Во втората фаза, водата од акумулацијата Речани ќе се користи за изградба на три хидроцентрали, додека во третата фаза е предвидено наводнување на нови 2300 хектари земјоделско земјиште во атарот на Оризарско и Кочанско поле.